Новата снежна покривка исклучително позитивно ќе влијае врз есенските посеви кои во оваа производствена сезона бележат задоцната вегетација. Земјоделските стручњаци проценуваат дека почвата ќе добие нови количини влага, а снегот ќе овозможи соодветна заштита од екстремно ниските температури. Снегот го подигна оптимизмот и кај водостопанствениците, кои од подобрувањето на хидролошката ситуација во регионот очекуваат повеќе вода во водотеците и акумулациите. Во рицко-планинските реони се очекува снегот да ги засели природните извори, кои речиси се секнати, но сето тоа може да се случи дури по неговото топење. До тогаш остануваат проблемите на сточарите кои мака мачат да го напојат добитокот.